Секогаш присутна и достапна за многумина животи на небо и на земја. Црвено-белата магија е бренд со силен идентитет и интегритет на градот и земјата на фудбалот. Како клуб, Црвена ѕвезда е добро позната и за нашите фудбалски легенди. Како што рече Аврамовиќ, ние не можеме без вас и заедно ја градиме оваа успешна приказна. Поставуваме високи цели, формираме нови таленти и млади кои вистински го сакаат спортот. Академија Фудбалског клуба Црвена ѕвезда данас претставља Фудбалската школа, односно Академијата на Црвена ѕвезда, е темел на фудбалот. Многу се инвестираше низ годините. Тука тренираат играчи од кои очекуваме врвни спортски резултати во иднина. Од кај нас очекуваме да излезат многу играчи кои не се само од Србија, туку од целиот Балкан. Во нашата школа има и деца кои ни доаѓаат од Македонија и првите чекори ги учат токму кај нас. На тој начин докажуваат колку вие како народ сте успешни. Историјата го покажа тоа преку Панчев, Канатларовски, Дојчиновски, Ѓуровски, кои играа за Црвена ѕвезда. Ние како клуб не можеме без вас. Заеднички ја градиме оваа приказна. Црвена ѕвезда, спортско друштво у коме Црвена ѕвезда е спортско друштво во кое главни фактори се фудбалскиот клуб кој осма година игра европски првенства, а четврта година е во Лигата на шампиони. Додека кошаркарскиот клуб Црвена ѕвезда има огромен успех во Евролигата. Оваа година 14 клубови во различни спортови го претставуваа нашиот спортски бренд во Европа. Не беа тоа само фудбал и кошарка. Успех имаме и со женската и машката одбојка. Втори сме во Европа. Имаме успех и со џудо, општо земено достигнуваме врвни резултати. Пробуваме целите да ги поставиме што подалеку. Колку и да звучи тешко, треба понекогаш да се биде амбициозен, да се постави крајна точка и да веруваш во успехот. На овој начин постојано се трудиме да бидеме најдобри и сѐ повеќе млади да привлечеме да бидат дел од нашиот црвено-бел клуб. Управо ти кампови, нарочито за ове спортове кои јесу атрактивни. Преку нашите кампови кои постојано ги организираме, сметам дека поставуваме високи цели. Не само во фудбал, ќе ги споменам повторно кошарката и одбојката. Денеска е многу лесно да се воспостави еден мост на заедничко поврзување, па оттука се раѓаат многу нови таленти. Ние сме отворени за секаква соработка и посебно ни е драго кога имаме сѐ поголем број на млади кои искрено го сакаат спортот. Македонија денес докажува дека е успешна почва од каде што потекнуваат огромен број на млади фудбалери кои се веќе дел од академијата на овој фудбалски клуб. Ги учат првите чекори и го поставуваат темелот на македонскиот фудбал.